Почитувани граѓани, ете, изборите завршија и јас како помошник министер дојдов денес да го отворам овој пат. Знам дека со години и децении, да не речам, цапавте по камење и кал, ама дојде денот да ја завршиме оваа делница од вашите животи. Малку ќе ме простите, сум поетичен, но тоа е од возбуда, да не кажам превозбуден сум, од што ја гледам оваа возбуда на вашите лица, во вашите очи и во вашите души. Ема, човек, ова е трет пат, како доаѓате, бе, да го отворите патот? А, госпожа, ја прв пат доаѓам овде. Е, ама ти може доаѓаш прв пат, ама пред тебе беше премиерот, беше министерот. Кога беше премиерот, он сечеше црвена лента. После тоа дојде министерот, со него игравме ора и по стариот македонски обичај на крај јадевме леб и сол. Луѓе, ја пак ќе кажам, грешите. Ама како грешам? Ај, јас да сум грешка. И човекот ли е грешка? И ја ли сум? И он ли е грешка? Значи, ние сите грешиме, само ти си у право. Добро, добро, добро. Прифаќам. Значи, премиерот бил, сечел лента, беше. Со министерот сте играле оро. Играв. Ама јас денеска дојдов да ја прогласам бандерава за функционална. Значи, дојден сум за бандерава. Ама бандерата е тука со месеци, бе. Ама, она е тука со месеци, ама не беше функционална и беше прегорена сијалицата. И по моја брза интервенција, они дојдоа, ја заменија сијалицата и сега веќе нема да живеете во мрак. Помошниче министре, фала ви многу, ни ги осветливте животите. Селани, песна! Село, село, ВМРОвски град, ВМРОвски град, ВМРОвски град. Село, село, ВМРОвски град. Ајде, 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 палете, пак е, палете факелите, тие црвените кои на плоштад. А, немаме факели, имаме жижици. Е, ако жижици, палете Може, може ли? Може жижици да Нова година да се развеселиме, ајде, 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 ајде. Имам, имам, имам. Село, село, ВМРОвски град, ВМРОвски град, ВМРОвски град. Село, село, ВМРОвски град, ВМРОвски град, ВМРОвски град. Село, село, ВМРОвски град, ВМРОвски град.